Dobar dan, dear Prime Minister, Deputy Prime Minister, Director of the Fund for Innovation and Technological Development, ladies and gentlemen, thank you for this invitation. Почитувани присутни, почитуван на председателу на владата на Република Македонија, почитуван на заменик премиер за економски прашања, директоре за почитуван директоре на Фондот за иновации и технолошки развој, драги дами и господа, ви благодарам за оваа покана. I would like to congratulate the fund for the completion of this fourth call for project proposals for innovation grants and matching grants for enterprises and the winners of the grant, hoping they will be successful in implementing their innovation projects. Би сакал да им честитам, да ви честитам за завршувањето на четвртиот повик за предлог проекти за иновација, за мини грантови, како и за соодветните грантови од компанијата и би сакал да ви посакам успех во спроведувањето. As World Bank, we are particularly proud to be supporting the government of Macedonia, helping the government of Macedonia converting the technological and innovation potential that the country has into real economic development. Светската банка е особено горда, како представник на Светска банка, можам да кажам дека сме особено горди што ја поддржуваме владата на Република Македонија во обидите да ги трансформира технолошките и иновацијските потенцијали во вистински економски развој. We know that the government can play a very important role in stimulating sustainable private sector-led economic growth by supporting research and development and innovation in the private sector. Нам не е јасно дека владата може да одигра критична улога во стимулирањето на одржлив економски раст, предводен од приватниот сектор по пат на политики кои што поддржуваат истражување и развој и иновација во приватниот сектор. And we know that robust innovation practices are important for building dynamic and resilient economies, because innovation allows firms to specialize, meet international best practice standards, upgrade quality, reduce costs, and more importantly, create jobs. Затоа што силните иновацијски способности се многу важни за градење на динамични и отпорни економии. Иновациите им овозможуваат на фирмите, на компаниите да се специализираат, да ги исполнат интернационалните стандарди за најдобри практики, да го наградат квалитетот, да ги намалат трошоците и најважно од се да отворат нови работни места. We have been supporting the government of Macedonia since 2014 with the World Bank Finance Skill Development and Innovation Support Project. Ние поддржуваме владата на Република Македонија од 2014 година под проектот за развој на вештини и поддршка за иновации. That is in part focused on transparent and efficient resource allocation in higher education and in strengthening the relevance of secondary technical vocational education. Кој што делумно се фокусира на подобрување на транспарентноста на доделувањето на ресурси и промовирање на отчетноста во високото образование, како и засилување на релевантноста на средно техничко стручно образование. But also help stimulate innovation in private firms through the work of the Fund for Innovation and Technological Development. Но исто така сакаме да го поддржиме и развојот на иновации преку Фондот за иновации и технолошки развој во приватни фирми. So with that, congratulations again, and we as World Bank we will continue to work in partnership with the government in supporting this important agenda. Thank you very much. Со тоа би сакал уште еднаш да ви честитам и да ви кажам дека ние ќе работиме во партнерство со владата за и понатаму да ве поддржуваме. Ви благодарам многу. Thank you.